Во пресрет на меѓународниот ден за менструална правда, во името на невладината организација Новинари за човекови права, сакаме да ѝ се обратиме на градоначалничката на Скопје, госпоѓа Даниела Арцовска. Почитувана градоначалничка, во име на Балканска водна мрежа, една од водечките невладини организации посветени на промовирање на човековите права и родовата еднаквост, ви пишуваме за да изразиме нашата длабока загриженост во врска со одложеното спроведување на ветената буџетска распределба за бесплатни менструални производи во средните училишта. Во декември 2021 година, за време на јавното обраќање, дадовте ветување да вклучите буџетска ставка специјално наменета за бесплатни менструални производи во градскиот буџет. Ова објава беше дочекана со голем ентузијазам и беше оцената како значаен чекор напред во справувањето со менструалната сиромаштија и промовирањето на благосостојбата на девојчињата во средните училишта низ Скопје. Но и покрај вклучувањето на оваа буџетска ставка теоретски недостига реализација, а наменетите корисници, младите девојки од нашиот град, се уште не ја добиваат поддршката што им беше ветена. И тоа втора година поред. Транспарентноста околу распределбата на овие средства е од најголема важност, бидејќи заедницата има право да знае каде одат парите и зошто процесот на имплементација е одложен. Оваа ситуација е длабоко загрижувачка, особено имајќи го предвид критичното влијание што пристапот до менструалните производи го има врз образованието, здравието и целокупното зајакнување на девојчињата. Менструалната сиромаштија останува актуелен проблем, при што многу девојчиња се соочуваат со финансиски бариери за добивање на основни менструални производи, а што доведува до отсутство од училиште и го попречува нивниот образовен напредок. Според анализите на трошоците на Балканска водна мрежа, инвестирањето во родовото одговорно буџетирање не само што ја поттикнува социјалната инклузивност, туку и дава значителни економски придобивки за заедницата. Со справување со специфичните потреби и предизвици со кои се соочуваат жените и девојките, можеме да создадеме поравноправно општество кое го ослободува целосниот потенцијал на сите негови членови. Извештајот, насловен како трошковна анализа на цената на менструални производи за потребата на средношколките на територија на град Скопје, е изработен од Балканска водна мрежа во рамки на проектот Борбата против менструалната сиромаштија, неостварено изборно ветување, а поддржан од проектот Поддршка на изборни реформи на владата на Швајцарија, имплементиран од Меѓународната фондација за изборни системи ИФЕС, дава сеопфатен преглед на родово одговорно буџетирање и нуди практични препораки за негово спроведување. Ве покануваме да го разгледате овој извештај достапен на нашата веб страница за да стекнете вредни созданија за позитивното влијание на родовото балансирано буџетирање. Второ, би сакале да се осврнеме на прашањето за менструалната сиромаштија и недостигот на пристап до менструални производи кај девојчињата во средните училишта. Управувањето со менструалната хигиена е суштински аспект на здравјето и достоинството на жената, но сепак многу девојки во средните училишта во Скопје се соочуваат со значителни предизвици поради ограничениот пристап до достапни и сигурни производи за менструација. Ова не само што влијае на нивната физичка благосостојба, туку и го попречува нивните можности за образование и целокупно зајакнување. Анализите на Балканска водна мрежа за менструална сиромаштија ја нагласува итноста за решавање на ова прашање. Открива дека несоодветниот пристап до производи за управување со менструална хигиена придонесува за зголемено отсутство кај девојчињата во училиштата, што пак доведува до академски недостатоци и подлабочување на родовата нееднаквост. Силно веруваме дека со обезбедување на бесплатни менструални производи во средните училишта, Скопје може да направи одлучувачки чекор кон прекинување на циклусот на менструална сиромаштија и обезбедување еднакви можности за сите ученици. Со оглед на горе наведеното, бараме град Скопје под ваше почитувано раководство да превземе поактивни чекори за спроведување на родовото одговорно буџетирање и обезбедување бесплатни менструални производи во сите средни училишта. Овие иницијативи не само што ќе ја покажат вашата посветеност кон родовата еднаквост, туку и ќе придонесат за поинклузивна и попросперитетна заедница. Дополнително ќе ја вратиме до бербата на јавноста во општинската администрација и ќе создадеме преседан за исполнување на ветувањата дадени на заедницата. Бараме итен состанок со вас за да разговараме за потребните активности за брзо и ефективно решавање на овој проблем.
Во Балканската водна мрежа сме подготвени да ја понудиме нашата поддршка и експертиза во секој капацитет што е потребен за да се обезбеди успешно спроведување на ветената буџетска распределба за бесплатни производи за менструација. Ви благодариме за вашата посветеност на оваа проблематика и со нетрпение ја очекуваме вашата брза реакција и итна акција за зачувување на правата и достоинството на девојчињата во Скопје.